Три елементи влијат на воспитувањето на младите. Првиот најважен елемент е семејството, вториот по важност елемент е училиштето и третиот елемент кој што влие на воспитувањето е улицата. Кој од овие три елементи затајува во последно време зашто имаме толку зголемено насилство помеѓу младите? Дали родителите во нивната родителска грижа? Дали неможноста на учителите да влијат на санкционирање на лошите ученици? Или пак улицата, која што во последно време е префрлена во виртуелниот свет преку социјалните мрежи, е онаа која што затајува во правилното воспитување и насочување на младите генерации во Република Македонија? Го отвораме кругот за оваа недела. Добро дојдовте. Кој е виновен, односно заслужен за ваквата состојба кај македонската младина? Дали оваа состојба понатаму ќе се влошува или ќе се подобрува? Дали законските решенија кои што им овозможуваат, односно оневозможуваат на родителите и учителите да делуваат, односно да не делуваат, се рестриктивни или флексибилни во однос на воспитувањето на децата? Се сеќавам дека кога бев во основно и во средно образование, едукативниот процес тогаш се нарекуваше образование и воспитание. Денеска е само образование. Каде отиде воспитувањето на младите? Ако улицата како елемент на воспитување во последните години е заменета со виртуелниот свет во кој социјалните мрежи доминираат, тогаш како родителите да останат компетитивни со таквиот напредок на светот кој најбрзо го совладуваат токму младите? Како пак младите да сватат дека Facebook, односно социјалните мрежи, немаат врска со реалниот живот и дека реалниот живот е сосема нешто друго? People want to go on the internet and check out their friends, so why not build a website that offers that friends, pictures, profiles. I'm talking about taking the entire social experience of college and putting it online. Првиот обид да се направи натпревар на фотографии со еден клик на лайк бил неуспешен. Марк Цукенберг во 2003-та со FaceMesh сакал да го привлече вниманието на студентите на Харвард, посебно на девојката во која бил влюбен, но заработил само обвинение за кршење на безбедноста, непочитување на авторските права и нарушување на приватноста. На 4. февруари 2004-та успева да го создаде The Facebook, најпрви наменет само за студентите на Харвард, ама откако за еден месец сите студенти започнале да го користат, мрежата почнала да се шири од универзитети на средни училишта, па компанији, за накрајот на 26. септември 2006-та да стане социјална мрежа достапна за сите. Од тогаш до денес мрежата успева да собере 850 милиони активни членови. Само во Македонија има 800 милиони, или половина од скупниот број на населението, а Facebook е и најотвораната страна од нашата земја. За 5 години Facebook успева да ги сруши сите рекорди, да ги урне сите претходници, ама со секојдневните промени им го прави се потрлив патот на оние кои планираат да станат дел од бизнисот кој веќе не може ни да се процени. За да ви покажеме колку е лесно и како можете да станете дел од Facebook, заминавме кај професионалци. Кајга на медија за Круг направи презентација. Ако сте од редките кои немаат Facebook профил, еве како може да го активирате. Да регистрирате профил на било која социјална мрежа, потребно е само валидна адреса од електронска пошта. Регистрирање за многу едноставно во неколку чекори и достапно е за секога. Може ли да видиме како изгледа? Да, се разбира. Значи, за пример, ќе одземеме Facebook како најпопуларна социјална мрежа. Значи, освен личните податоци како вашето име, презиме, за валидација на вашата регистрација ви е потребна валидна електронска пошта. Се разбира, податоците кои што ќе ги оставите на при регистрирање на социјалните мрежи не мора да бидат вашите вистински, тоа никој не може да го провери. Значи, те што ви треба е валидна имейл адреса. Значи, од кога ќе се регистрирате на Facebook, тој ќе ви понуди неколку опции во првите чекори. За поедноставно да се поврзате со вашите пријатели, може да ги пронајдете преку вашата имейл адреса која што сте оставиле преку регистрацијата, понатаму преку другите сервиси кои што ги користите. Откако ќе го поминете овој чекор, вториот чекор е пополнување на информациите за вашиот профил. Во полето за информации за вашиот профил, Facebook ќе ве праша за податоци како каде вклучиле средно училиште, универзитет и кој е вашиот вработувач. Се разбира, и ова не мора да го пополните во не сакате. Може да се прескокне и овој чекор. И третиот чекор е поставување на сликата за вашиот профил.
По тоа вие ставите регистрирани на Facebook и може да започнете да се поврзувате со вашите пријатели, да комуницирате со нив и да споделувате информации. За само неколку минути сте дел од светот на најголемата социјална мрежа. Може да бирате, ама може и да ве бираат. Затоа, кој се ќе биде дел од вашиот живот, пренесен на интернет. Објавувате фотографии, споделувате мислење и информации. Facebook на една страна го сместува вашиот живот, а од него собира пари. И се би било во ред ако на истата страна нема само фини и насмејани ликови. Не заборавајте дека овде секој може да биде дел. Компанијата одлучила дека членовите мора да имаат наполнето 13 години, ама никој не ви бара лична карта кога сами зад компјутерскиот екран го создавате профилот. Нередко родителите им прават профили и на стотуку родени бебиња и на деца кои имаат по само неколку години, заборавајќи при тоа на опасностите кои се кријат за овој начин на социјален живот. Сите луѓе, мислам дека голем дел од животот, поминуваат на социјалните мрежи. Значи, се неизоставен дел од нашето секојдневие. From milking cows to putting chickens in coops, this game pushes the limits of the imagination. Backward! Here's a taste of the action. Од друштвените игри на улица, децата се преселија на игрите на Facebook. Овде ги шират пријателствата и овде го минуваат слободното време. Колку е добро, толку може да биде и лошо. Круг тропна и на вратата на првата детска амбасада во светот, Меѓаши. Многу од младите кои се соочиле со проблем на социјалните мрежи, побарале помош овде. Се жалат во прва детска амбасада за компрометирање на одредени личности од помлада возраст деца. Со компрометирачки содржини ние мораме да интервенираме до Министерство за внатрешни работи, Одделение за компјутерски криминал, за да се забранат овие содржини, на вистина има некои многу невкусни, ние реагиравме на неколку од нив. Без знаење се постава фотографијата, значи дека може да биде и кривично гонето страна на родителите и на детето, бидејќи на тој начин имало случаи кога децата и дури суицидно се однесувале кога биле искомпрометирани на јавна сцена кори преку социјални мрежи. Да, и со такви примери се соочиле во Меѓаши. Потврдуваат дека младите претеруваат со користењето на социјалните мрежи. Користењето е претерано, преголемо користење на социјалните мрежи и Фейсбукот како профил, создава не само тугеност, туку и нарцисоидност кај помладите. Имено, вие ќе забележите дека секој од помладите се труди да постави најдобра, најдоубава фотографија, нешто што не секогаш кореспондира со реалноста. А тоа на што мене лично ме загрижува, што и возрастни го потикнуваат тој начин на комуникација, приватни нешто споделуваат со виртуелни пријатели. Значи, јас сметам дека треба секој да си има свој личен профил, да го споделува со најблиските роднини под фамилијата, но не можам да замислам дека луѓе кои имаат 3, 4, 5 илјади пријатели може да сподели секаква приватна фотографија, тоа да не биде прокоментирано или проследено од луѓе кои гледат, всушност, и следат и се интересираат за другите, а не толку за она за што треба да го користи, например, профилот. Дека во животот на Facebook знаат и да се преминат границите, регистрирале и аналитичарите на МВР. Оделението за компјутерски криминал со социјалните мрежи дополнително си ја зголемило работата. Со се поголемата присутност на интернетот, како и на социјалните мрежи, разбирливо и очекувано е да се зголеми бројот на пријави од страна на граѓани во однос на злоупотребите на нивните лични податоци токму преку социјалните мрежи, така што од месец во месец, од година во година, бројот на вакви пријави е се поголем. Сепак, во рамки на ингеренциите кои што ги има Министерството за внатрешни работи, нас не интересира првично дали е сторен некаков криминал и дали има некаква материјална или друг вид на штета која што би можеле да утврдиме, како основ за натамошната кривична постапка, односно кривичниот прогон против сторителот. Доколку не станува збор за такво нешто, доколку станува збор само за некаква злоупотреба на личните податоци на граѓанинот кој што е засегнат, во таквите случаи најчесто ги препраќаме граѓаните да се упатат, односно се обратат
во Дирекцијата за заштита на лични податоци, која исто така има ингеренции да постапува во вакви случаи и исто како и Министерството за внатрешни работи може да се обрати до компаниите кои што ги поседуваат, да речеме, конкретните социјални мрежи и од таму да побара отстранување или блокирање на одреден профил кој што е спорен. Освен што реагираат по пријава, МВР знаат и сами да проверат што и како се објавува на социјалните мрежи, а по нивно барање и Facebook прави отстранување. Можам да кажам дека Оделот за компјутерски криминал при Министерството за внатрешни работи има извонредна соработка со Facebook, дека компанијата прилично бргу, значи, реагира во однос на барањата кои што се испраќаат од страна на Министерството за внатрешни работи. За да не биде предоцна, обратете внимание на вашето дете кога е потребно. Советуваат и од Детската амбасада и оние кои по цел ден се на интернет. Толку млади деца не треба да имаат профил на социјални мрежи, значи барем на 13 години. Оно што е многу важно е компјутерите да бидат колку што се децата помали во дневните соби. Таму кај што родителите се блиску до децата, бидат информирани, затоа што може да бидат злоупотребени децата, не само со податоците, туку и со несоветни пораки и содржини кои може да ги вознемира децата, а родителите треба бидат тие кои ќе интервенираат на време за да им покажат и укажат на децата како да се справат со непристојна содржина или повик за условно кажано линч или омраза и така натаму, а да не говорам за средби со педофили и непознати кои многу често ги злоупотребуваат социјалните мрежи за створување на лични контакти. Секогаш првата превенција за несакани работи е родителскиот совет. Понатаму подесувањето за приватност, значи треба да видат што е она што може да загрози приватноста на нивните деца. И понатаму родителскиот разговор со нив. Би советувал секој родител, во зависност од своите буџетски можности, да го потикне детето, ако веќе има некаков афинитет, да спортува било како спорт. Ако сте возрастни, сами одлучувате и за вашиот приватен, но и за вашиот живот на интернет. Ако сте родител, помогнете му на вашето дете да го искористи поврзувањето, ама на вистински начин. Да добие, наместо да загуби. Порано се знаеше кој е главен во училиште. Сега веќе состојбата не е така. Измешани се работите и приоритетите. Порано учителите го имаа единствениот и последниот збор. Сега состојбата е сосема поинаква. Учениците се тие кои што го диктираат темпото. Колку повеќе лајкови на Facebook добиваш, толку повеќе си актуелен меѓу врсниците. Овој тренд последниве години е се поприсутен меѓу младите. Слободното време наместо за рекреација го поминуваат пред компјутер. Некои се свесни дека не е добро со часови да комуницираат на социјалните мрежи. На други, тоа им годи. Многу користам Facebook и супер ми е и се запознавам со луѓе и мислам дека иднината е во технологијата. Дали мислиш дека не може некој да те злоупотреби? Како се контролираш, значи да не биде цел на манипулација и со некои непознати профили? Па доколку знаеш добро да го користиш, нема потреба да се пазиш од нишо. Има начин да се засетиш. Дома разговарате со твоите за Facebook? Па не, они не го оправдуваат, баш ли? Јас сепак седам, пошто мислам дека е безбедно, они не знаат доволно за тоа и затоа мислам дека не е безбедно. Користам, ама мислам дека Facebookот не е толку добар како што сите мислат, затоа што се повеќе и повеќе секој ден сме навлечени се повеќе и повеќе да седиме, стануваме се повеќе зависници од тоа и не е тоа многу добро. Ти одзема време да се играш со другарките на двор? Па, да, одзема многу време, не е секако што беше порно која не постоеше Facebook. Повеќе сакаш да седиш пред компјутер или да се играш и да шеташ со другарките? Па, не знам, пово ми е пред компјутер кога седам. Во денешно време многу ретко можеш да слушнеш некој тинејџер дека слободното време го поминал во прошетка или на кино со другарите. Тие дури одат да прошетаат во парк, земаат апарат со себе, се сликаат и веднаш потоа брзаат да се вратат дома, да седнат и да ги споделат сликите со своите пријатели на Facebook. Значи повторно во интерес на таквиот тип на дружење. Со користењето на социјалните мрежи исчезнува живата комуникација меѓу младите. Според педагозите, децата добиваат искривена слика за реалноста.
И затоа многу често можеме да ги видиме дечињата, особено во оној пубертетски период кога ќе навлезат 7-8 одделение, нив им е здодевно доколку немаат пред себе лаптоп. Значи тој реалниот свет им е здодевен и бавен за сметка на, од друга страна, оној компјутерски живот и компјутерски реален свет кој што е многу брз и динамичен. И тука се наоѓаат и се чувствуваат многу по-слободни и многу по-релаксирани. Многу по-возбудливо им е да седат на Facebook, на Twitter или на било која социјална мрежа, отколку да се занимаваат со нешто многу покорисно. Освен нереална слика, децата можат да бидат и лесна цел на злоупотреба и манипулација. Децата, јасно, не можат секогаш да ја согледат вистинската страна на тие пораки. И самото чувство дека се припадници на одредена група ги повлекува да пристапат и да прифатат, да бидат дел од некој настан, затоа што е тоа, нели, животен стил сега, користење и на интернет, покани, па тоа е помеѓу нив и се разменува, да кажам, дека е ова сега многу актуелно, пожелно е да бидеме присутни таму, така да се создава една атмосфера дека ако никој не присутствува, не е во тек на случувањата, не е им, како што би рекле, нели, тинејџерите и младите. Токму поради ова, меѓу психолозите и педагозите постојат поделени мислења дали е за оправдување Facebook комуникацијата меѓу наставниците и учениците. Едните сметаат дека на тој начин дека негативна конотација има таа комуникација, затоа што се руши вистинската слика за наставникот како авторитет. Се навлегува во неговата приватност, се листаат неговите приватни албуми кои што се поставени на Facebook, а од друга страна пак, психолозите сметаат дека добро е да се комуницира на тој начин со учениците, за да се контролираат, ете токму тие што ги споменав, кавгите, договарањето на физичките пресметки, зборовите и речникот со кој што тие се користат во таа слободна комуникација. Сето тоа, значи, треба да се воспостави некоја контрола. Сепак, училиштето е втората алка во воспитувањето на децата. Основната и главната контрола треба да ја вршат родителите. Би требало да се информирани за содржините кои ги посипуваат, неговите интереси и склонности. Но не само, значи, кои се интересите на детето, туку и кои се интересите на врсничката група. На тој начин ќе бидат и запознати кои содржини ги привлекува, кон кои содржини детето може да се приклони, бидејќи што врсничката група се интересира за одреден настан, сигурно тука е веројатноста дека индивното дете ќе се заинтересира. Како и да е, и родителите и училиштето треба заеднички да работат за да децата се заштитат од злоупотреби и манипулации додека се на Facebook, но и да изградат свој карактер и психофизички правилно да се развијат. Зборуваат педагозите и психолозите за воспитувањето, односно за невоспитувањето на младите во Република Македонија. Кој е виновен, а кој заслужен за таквата состојба? Откако се појавија социјалните мрежи, децата ги заборавија друштвените игри. Поинтересен им е Фейсбукот, отколку да се играат пред зграда или во населба. Интернетот има големо позитивно влијание, затоа што за многу кратко време може да се научат многу работи, да се најдат многу работи, и тоа е позитивно. Меѓутоа, компјутерот направи да децата ја изгубат врската со природата, да ја изгубат комуникацијата меѓу себе како врсници. Јас ова зима, бидејќи имавме многу снег на една улица, видов деца кои што го гледаат снегот и не знаеа што да прават со него. Јас им реков, направете снешко и една лизгалица. Тие велат што е тоа. Верувам дека Снешко знае а што е, но лизгалица не знае а што е. Значи, не знаат да играат, не знаат да се дружат меѓу себе. Компјутерот им е основно средство, а пак родителите се некако помирни кога знаат дека детето не им е на улица, туку им е дома, седното на компјутер, као нешто учи. Не знаеки дека седејки така на компјутер, дека може многу злабоко да заглави во несакани содржини. Но не само дома, последните години децата имаат достапност до интернет и во училиштата. Дел од учениците, наместо да ги следат предавањата на професорите, ги следат постирањата на социјалните мрежи. Освен злоупотреба и зависност, виртуелната комуникација може да доведе до големи разочарувања кај младите. Она што се среќавам јас во мојата пракса е
prerano vljubovanje, odnosno vljubovanje na nekoj devojčinja vo momčinja pred da se realizira ličnata sredba so dečkoto. Така да има такви комуникации кои што еве сум имала случај траеле по 4-5 години. Е сега кога ќе се видат после тие 4-5 години настанува разочарување, а веќе претходело објубување. Така да тоа представува едно големо разочарување, еден голем дебакл да речам за личноста на девојката. А тоа е затоа што преку социјалните мрежи се гледа само појавната страна на личноста, она како тие комуницираат, како сакаат да се представат, односно како сакаат да бидат видени. Суштинската страна се насетува и се согледува во личниот контакт, кога ќе се освари. Како да се заштита децата од злоупотреби, како наставниците да го контролираат однесувањето на учениците? Образованието е исправено пред сериозен предизвик. Мора да се следат потребите на општеството. Неминовно се наметна потребата во образовниот систем да се вградат во програмите и се обучат наставниците, да можат да ги обучат учениците кои што се најдиректни корисници и најчести корисници на социјалните мрежи околу тоа како тие да пристапуваат на интернет. Значи, ние поддржуваме користење на интернет, на тоа море на информации и податоци, до кој што една млада личност може да дојде, меѓутоа образованието пак има одговорност да ја обучи младата личност како да пристапува во користењето на овие информации. Значи, токму преку воведување на содржини од медиумската писменост, ги оспособуваме младите луѓе да знаат секоја информација што ќе ја добијат преку интернет или што ќе ја примат преку електронските печатените медиуми, да ја гледаат со еден критички осврт, да ја проверат, да не веруваат на прво, што би се рекло, туку малце да имаат критичка обсервација кон информацијата, да проверат повеќе извори и потоа да ја усвојат како некаква проверена информација. Преку посебни програми во образовниот процес се вметнуваат дополнителни воспитни компоненти. Преку програмата «Животни вештини» секој оделенски раководител е должен да разговара со своите ученици на класните часови. За оно што подразбира емоционален, социјален развој на учениците, прифаќањето на различностите, прифаќањето на другиот, живење во мултикултурна средина, справување со собствените емоции, контролирање на емоциите, почитување на другиот, на индивидуалноста на секој поединец. Дали доволно се застапени друштвените предмети во македонското образование? Од Бирото за развој на образованието вела дека земјава го следи европскиот образовен систем. Физичко и здравствено образование, спорт и спортски активности во средно или предметот музичко образование во основното, во пониските одделенија, ликовно образование, се предмети физичкото нели пред се служи да физички бидат активни учениците и токму заради тоа да се избегнат болестите кои што всушност деформитетите кои што се јавуваат во развод на младите луѓе. Значени беа часовите да бидат реализирани по физичко, да бидат реализирани ефективно со активност на учениците. И фондот на часови од 2007 година е зголемен, предходно беше 2 часа седмично, сега е 3 часа седмично. Се трудиме на терен, значи да бидеме што поприсутни за да бидат часовите навистина реализирани онака како што се предвидени со програмата. Се градат повеќе објекти, физкултурни сали за да имаат учениците во сите училишта услови за изведување на спортските активности. Останува отворено прашањето, потребно ли е вметнување на дополнителни воспитни компоненти или се зависи од самите ученици? Дали повеќе сакаат да спортуваат и да се рекреираат, или пак да седат пред компјутер? И сега, кој е виновен, односно заслужен за таквата состојба кај младите? Одговорот на ова прашање воопшто не е едноставен, исто како што не е едноставно да се воспитуваат деца и млади, особено младите кои што се преполни со енергија за да го освојат светот. Моралот и етиката, религијата и верата, каде се надополнуваат, имаат ли заеднички компоненти? Како верските заедници го дефинираат падот на моралните вредности кај младите? Многу нешта од тоа што се случува денеска со младите луѓе, особено на тој етички, морален, духовен план, се всушност последица. Последица од разните неблагословени состојби што се случуваат во нашето општество, особено
неблагословени состојби што се случуваат во нашите семејства. Сите институции на системот кои се во состојба да помогнат во градењето на високи морални етички вредности кај луѓето, треба се од себе да дадат во таа насока. Впрочем, здраво општество само може да постои и да обстои доколку граѓаните на вистина имаат етички вредности. Сосема јасно се гледа и тука во Македонија и во други земји, губење на религиозноста се одразува негативно на моралот. Верските заедници во Македонија, особено оние најголемите, веќе 20 години инсистираат низ образовниот процес да се применува воспитната компонента како најсигурен аргумент ја нудат веронауката. Веронаука е нешто многу значајно, многу важно да се врати во училиштата, ама е потребно сега и одрасните да имат веронаука, зашто тие ја изгубиле таа можност, 50 години живееле во атеизмот и би требало тука сега преку медиите да се помогне, да им се даде и на возрасните потребни информации за верата, за религијата. Теоретски, ако само се зборува, вербално ако се зборува, дека човекот треба да не лаже, да не краде, да не убива, да не навредува други луѓе, да не посекува по имотите, по вредностите на други, по духовните и културните вредности, материални вредности на други, така натака. Доколку се тоа само почива врз одредени овлачовечки донесени законски прописи кои во секој случај имат и нормативни секојаш празнини, во тој случај нема суштинско нешто кое идејно ќе го определи, ќе го повика, значи со внатрешните свои чувства и вредности и со собствено внатрешно толкување, разумно толкување на собствените вредности, дека практично тој треба пред се таков да биде, заради тоа го прави во името на, на верата, во името на Бога, и го прави сето тоа да покрај другото што ќе му биде на служба со тие вредности на другиот човек, тој е заработува и Божијата љубов и во секој случај и наградата заработува за идниот свет. Значи, кога ќе се изгуби таа духовна компонента на животот, дека животот има смисла, дека животот има вредност, дека животот има длабочина, дека животот не е само некаков обичен прагматизам, дека животот не е само борба за обстанок, дека животот не е само време во кое ние треба да направиме некаква кариера или не знам колку пари да собереме и така натаму, а сето тоа на штетата, на штета на нашите деца, тогаш ние гледаме дека ако е јаснема таа верска духовна, пред се духовна компонента во нашите семејства, односно ако ја снема таа духовна компонента кај родителите, а ако ја нема кај родителите, ја нема и во образовниот систем, ако ја нема во образовниот систем, ја нема и пошироко во општеството, тогаш откаде една млада личност да биде инспирирана за нешто вистинско, што е морално, што е етичко, што е духовно. Сепак се чини дека и верските заедници во овој современ свет потфрлаат во градењето на вистинските личности на младите. Дали станува спор за неможност да се одговори на модерните текови, или пак едноставно религијата го губи чекорот со времето? Ние како црква не си ги извршуваме најодговорно задачите што ни се поставени од оној кој е основал црквата, а тој е Христос. Значи, што сакам да кажам со тоа? Ние како црква, како заедница, многу малку посветуваме време на тој момент на верско воспитување. Значи, верски да воспитуваш некого, тоа значи да го храниш со вистински вредности. Тоа и значи воспитание, питати, да го храниш некого. Но за да храниш некого со вистински верски вредности, со вистински вредности на постоењето, самиот тој што ги храни луѓето, треба тие вредности да ги поседува и во себе.